више освен во поп-музиката. Подеднакво ужива и во класичната музика. Неговиот силен тенор беше вистинско освежување на 29-тите денови на македонската музика, каде настапи заедно со Симон Трпчевски, Ана и Игор Дурловски и Весна Гиновска-Илкова. Тоше Рамо Дурамо со Весна Гиновска-Илкова, Ана Игор Дурловски и Симон Трпчевски настапи во универзалната сала, секако таа беше преполна. Таа вечер изведе македонско дело како оперски пејач, не како поп пејач. Ја исполни и таа задача максимално, како што треба. За жал, Тоше не ке може паралелно да се носи и со оперското пење, и со естрадното пење. Но секако тој на најдобар можен начин ова класично образование го потребува.